генералната перцепција на нашите граѓани е дека тој прогрес не е доволен. Затоа што нивните очекувања после 10 години автократски режим со право беа поголеми. Широкото граѓанско движење на отпорот, кое беше генератор на демократските промени, настапуваше под мотото «Нема правда, нема мир», но за жал, по 3,5 години од единствената наша демократска револуција во посткомунизмот, малкумина се убедени дека правдата пристигна. Во редица судски процеси не видовме завршница. Некои од најголемите правни случаи застареа на очиглед на сите нас, а креаторот на режимот избега и од правдата, и од државата, и притоа ниту една институција не кажа јавно како такво нешто воопшто беше возможно. Врв на лошите состојби во правосудниот систем беше така наречената афера Рекет, во која меѓу обвинетите за тешки кривишни дела се најде и првата личност на институцијата, која беше имено формирана со една единствена цел да ги гони криминалците. Почитувани, еден факт не зборува добро за отпорноста на нашиот правосуден систем од надворешни влијанија. Без малку три децении сме независна држава, а ниту еден висок политичар или преку ноќ збогатен бизнисмен нема завршено за дрешетки, а таму требаше да завршат многу повеќе од еден.